Нема нови заразени деца и салмонела во Беровската детска градинка 23 август, информира за Телевизија Стар директорот на Кочанскиот центар за јавно здравје Гоце Серафимов. Да, со комбинираниот инспекциски надзор, сите мостри кои се земени од објектот градинката се негативни. Зборуваме за површините на кои се работи со храна, зборуваме за храната која е користена во тој момент и исто така и за вработените кои не ја манипулираат храната. Така да, до сега ние не утврдивме ниту едно присуство на салмонела во Препораките од Центарот за јавно здравје за превентива од можноста за појава на салмонела се следниве. И покрај тоа што не е утврдена, нели, салмонела, сепак во епидемиолошките анкети е утврдено дека допирна точка, односно објект кој бил заеднички за сите овие лица, односно 11 дечиња кои се анкетирани, е детската градинка. Поради тоа, предложено е да се направи вонредна дезинфекција на објектот и да се зголеми хигиената во објектот. Дали е извршена таа вонредна дезинфекција? Да, како што сум запознаен, веќе денови се направи тако нешто и, нели, бидејќи инспекцискиот надзор беше пред една недела. Така да очекуваме дека, нели, во објектот би требало да биде све во ред. Во меѓувреме, нема нови случаи на заразени, а сегашните 11 се со лесна клиничка слика.